Имотен лист за една минута. Со новиот портал на Агенцијата за катастар е-услуги до побрзи и поефикасни услуги. Ќе стартува од 1 јануари, а бараниот документ граѓаните ќе можат да го добијат веднаш на својот имејл. Преку порталот секој ќе има пристап до 94 различни услуги, а листата ќе се проширува во наредниот период. Оние кои досега биле регистрирани на стариот портал, кој ќе биде активен до 31 декември, ќе може да ги користат истите кориснички имиња и лозинки за новиот, на кој услугите ќе бидат достапни од 1 јануари. Со новиот портал, кој што денеска го промовираме, е-услуги, обезбедуваме брза и ефикасна електронска услуга за 94 продукти од Агенцијата за катастар на недвижности, која корисниците ја добиваат веднаш непосредно по нарачката преку електронска пошта. Планираме до крајот на годината да воведеме уште десетина нови услуги, а во текот на 2025 година да го зголемиме бројот за дополнителни 10 услуги. Покрај тоа што се олеснува пристапот, граѓаните веќе плаќаат и пониски цени за катастарските услуги. Според Живковски, веќе од пред три недели се применува новиот тарифник, со кој услугите поевтинале за 75%, односно се намалија цените на услугите кои беа енормно покачени во февруари годинава. Живковски ја повика Комората на геодети да предложи нов тарифник и тие да ги намалат цените на услугите. Во поглед на Комората на геодети, морам да укажам дека кога на почетокот на 2024 година биле покачени цените на катастарските услуги, биле покачени и цените на геодетите, на приватните геодетски фирми. Меѓутоа, ние сега ги намаливме нашите цени, а на потег се геодетите дали ќе се одважат и ќе побараат намалување и на нивните цени кои што ги нудат према граѓаните. Првиот човек на катастар информираше и дека решени се сите заостанати предмети, а новите се решаваат во реално време. Од институцијата велат дека тимот работи со засилено темпо, паралелно и на предметите кои се за решавање на експропријацијата на земјиштата каде се градат коридорите 8 и 10Д.